За дечињата од големите групи во градинките, ова е возбудлив период со кој заокружуваат дел од своето детство. Од септември ќе седнат во училишните клупи како првачиња и ги очекуваат нови предизвици. По тој повод во градинките во Гостивар традиционално секоја година се одржуваат завршни приредби. Овој пат пандемијата наметна промени и наместо една заедничка, во секоја работна единица се организираше посебна манифестација. Последната се случи денес во единицата Пчелка. Како што е редот, дечињата со песни и рецитирање се збогуваа со градинката и нивните учителки, кои им беа втори мајки во изминатите години. Ова е прекрасна манифестација и во вакви пандемиски услови, со протоколи задолжителни, успеавме да ги испратиме децата од големите групи. Тоа е традиција во градинката на ЕУ Детска радост Гостивар. Тука е прекрасниот тим, воспитувачите, сите вработени потпомагаат, но сепак децата ни се најважниот дел во нашето работење. Фокусот го ставаме токму на децата, среќни деца, среќни родители, среќен тим, успешна работа. Им посакувам на сите првачиња многу успех по понатамошното образование, а на сите вработени уште понатамошен и долгорочен успех за работењето. Годинава од градинката и од центрите за ран детски развој на подрачјето на Гостивар излегуваат 189 деца, Македонци, Албанци, Турци и Роми. Испраќаме 189 дечиња од школските групи. Тоа се, значи, во постоечките објекти и центрите се опфатени, кои што денес ова е последната завршна приредба. Секаде се одржаа завршни приредби со завршни движења, секаде беше успешно, сите се задоволни. Мислам дека и понатаму ќе продолжиме со ваквиот тек на работење. Оваа завршна приредба ја проследи и градоначалникот Арбен Таравари, кој ги додели дипломите на мини матурантите, како што на милост се нарекуваат децата кои завршуваат градинка.